Ej, ja ma streken čovjek. Misliš ne? Za Goran mislite? Ne vre, tuk je zone. Došlo naše to lale. Ajde, Goran, mrni, 10:30 došlo vreme to. Ako sakaš da te predamo, je vidija. Ovaj šakan je da ne... I ajde, ne veli ništo. I tako se koš grešiš i nema da pogodiš. Imaš li pari, srekan si. Evo, na primjer, možeš da si kupiš sladovac. Potom odiš na letovanje. Kada jaz go pomina letniot raspust? Jaz, draga učiteljke, godišnjot odmor go veselo i radosno nabrije na naše to Jadransko more, a ostatok od na našata planina Pelister. A drugite 2,5 meseca gi pomina vo mojeto rodno mesto. Меѓу моите неразделни другари. Ти си сурден, не знам што. Па гледаш дека размислуваме ти трапара, трапара, трапара и трапара. А ти, брато, слабо стоиш со нервите. Затоа три пати на ден по едно лажиче да не речам што. Тоа ме се. Не речам што. А ти смеј се, смеј се. Добро, денеска ти беше денот. Што денеска? Ей, да, денеска се враќа трпко. Е, со него друго е, со него му играш ја, не со... Играј, играј со него. Добро де, добро, ајде, немај да се лутиш. И признај само дека е по-добар од тебе готово. Кој ќе го слуша на него брчине, свиркане, шушкане, додека игра? Ша, ша, ти... Знаете дека и ние не го помидавме лошо нашиот одбор. Жал ми е за мама. Гледа дека повеќето другарчиња се поедини на одмор. Жал е. А што сме ние? Ние сме да не речам што, а, Горане? Е, ај, чао. Чао. Ке се видиме вечер. Добив картичко од Јошко. Лажеш. Се јавува од Црквеница, но тебе не те поздравува. Многу ми е гајле. Море си ромави. Никој не го сака. За јас сум тука кајња, а не зимо ти е као оној бумбар од Црквеница. За Јошко велиш бумбар? Бумбар, бумбар и тоа прва категорија. Ако е друга, што не речем? Суше злора. Јас ќе одам на летување, а ти заљуби се во Валентин. Море, само да ми се јават оние за берење праски. По 50 илјадарчина на ден.
Сап, джепче. Их. Сакаш да идеш со мене? Уште прашуваш. 50.000 динари на ден. 50.000 динари. За 500 динари цел ден мола мама. А она, леле Валентина, леле майкин, знаеш колку долгови имаме, де за станов, де за мебелов, де за ова, де за она. А татко ти секој ден по терен иде да земе некој динар повеќе. И кај мене истата мелодија на неделат? Истот. Ти ги играш или ловица да го донесам за топот? Шолко рано? Пладне, изгоре надвор. Добро, оди горе, јас до на Зелено пазарче отидов. Ајде. Ке ти удри санчаница, мамо? Знам, синче, ама сега е поевтино. Леле, леле, мајкин, жива вода си. Немој ништо да пиеш од фрижидер. Слушна? Добро. Ајде, оди. Опре се облечи се. Ајде. Јас брзо ќе се вратам. Ништо. Не излеков ни 5 пари од мајка ми. Но јас имам пари. Ти имаш пари. Од каде ти пари? Илјадарка имам, илјадарка само. Илјадарка? По илјадарка не можеш да купиш половина сладолед. Па по половина, по половина. Не. Не може со студен џеп. Тоа ти е. Веќе зора. Може ли оваа дама да не оди само на прошетка? Мари, најде да оди мене. Не, не можам. Јас... Одете, навистина одете. Јас морам да го чекам оној да ми јави за берењето праси. Не заборавам мене. Не можете заборавам. Тие ваши машки разговори. Сега што би легнал по еден тост. Сакаш? Па, еден е 2000. Не е важно, имам јас.
Imaš, imaš, ama što da se strami me. Imaš da reče me i ljadarka. Ma imam, imam. Ajde, more glava ta gore. Ti vetuvam da kad jedan den, kojak imam svoj pari, ki ti kupam što sakaš. Ti go pametam ovoj den. Ova mi je prva seriozna prošetka. A i ti si mnogo pointeresan od Joško. Ma, ti vetuvam deka jedan den, kojak imam svoj pari, ki ti kupam što sakaš. Budalče. Ti tvojeto, pa tvojeto. Pa, kima me si pari. Дури не ке знаеме што да им правиме. Инак чегував. Навистина не ми се јаде тост. Тебе може би не ти се јаде, но мене ми се јаде. Па ти вилам кога ќе имам свој пари. Ке ти купам што сакаш. Па, ти изгла не ме чу кога реков колку се и поинтересен од Јошко. Zore. Ti reče li včera Valentin, I love you? Vali je seriozan da znaš. A da, znam to, znam. Čitav o današnji ofmalski vesnik, a? Sigi, imaš ili da ne rečem što? Aj, čao. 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 10:30 dojde, a Valentin go nema. A da znaš da je 10:30 koga nema časovnik. Pa eve go dojde našeto lalale. Ej, eve go Valentin. Ajde ki go zakačime za zore, za včera. Ne li mori zore padna dole? Maka Simo. More glavata gore, ne samo zore. Noć je mi zaspav. Ej, slušaj da ti kažem. Зоре сега само што за мене, отиде во самопослугата. Ти ке играш или да не речам што? Јас ке играм, а ти нема да речеш што, туку матче. Мат. Листина мат. Доста ми е за делиста. 2:0. Оу, 2:0. Само мене ми се чини дека, дека е нешто 4:0 или така нешто. 2:0. Се и се случува. Како се случува? Момче, тебе тоа ти се случува секој ден. Јас сега си одам. Вие сега ќе почнете за женски и уште да не сам за што. И шахот под перница. И да вежбаш. Валентинче, што е? Ти само шегувај се. Чеке. Дали ти кажа фиаско кога ме натепа тате? Ми кажа. Значи ти си ми најголемиот пријател. А дали ти кажав дека ми лежи на срце Зора? Добро да и тоа ми кажа. Значи ти си ми првиот другар. Ајде до гледање. Чекај ме, чекај. Како тоа? Ајде до гледање. Како ајде до гледање? Ако имаш нешто да ми кажеш, ајде кажи ми. Ма, сакав, ама не можам. Ово што сакам да ти го кажам не е закажување. Нели ти сум најдобриот другар? Нели сум ти најдобар пријател? Не веќе ќе го разбудиш нашето лале. Тешко ми е да ти кажам, а тешко ми е да не ти кажам. Пак е нешто со Зоре. 100% со Зоре. Како да не со Зоре? Се сеќаваш ли ти на оние две старчиња од некни? Оние две што седеа на оваа клупа?
Се сеќам како не се сеќам. Оној повисокиот мој дедо на Ѓокец. Го знаеш? Она е од осмове. Да, го знам. И мислам дека тие живеат таму некаде кај нас, во кулата, во почетокот на нашиот. Хајде до гледање. Еј, Вали, чека ме, Вали. Вали. Ништо, ти само нанка ми. Ајде, нани, нани. Вали. Валентин, отвори, Валентин. Отвори. Добро. Ќе ми кажеш или нема да ми кажеш? Е, ама си ми ти да не речам што то вели Гора. Па ти реков дека не можам да ти кажам. Има тука нешто. Земи. Земи. Да не пак нешто со Зора, а? Да ти кажам. Тоа ти ако ти кажам. А мора. Што ако ми кажеш? Кажеш, ама плеткаш, значи? Па многу ми тежи. Па ако ти тежи, остави ја торбата. Па не, остави ја. Пердуфе торбата. Човечки. Стран. Чук, чук, чук и 1400 повеќе на сетка. Такви се тетка Снешка, такви се тие. Не паѓат парите од небо ѓавол да ги земе. А она на касата. Мунгос! Од мајка дете ќе украде до дека се свртиш на друга страна. 1400, па тоа е близо кило лет. Леле, леле мајки, леле ти уште ја држиш торбата. Дај ја вам, дај. Мамо, ние со Марин ме сме тргнати за надвор. Е, е, добро де, добро, одете, одете. Е, чекайте, чекайте уште ова да ви го кажам. Ми веле она шефицата. Ту, 1400, ни толкова вреда. Леле, леле, кога спискав? За 4 денари! А не за 1400. Бонифе пота на маж ми таму неде, на терен. Бониф е тагата на син ми, што не може да појде на летување. Такви се, тетка Снешка, такви се тие. Немојте да се секирате сега, што... Ке оди мене ја до библиотека со Мари. Е, добро, добро, одете, одете, забрдете се. Гледате, светот е преполн со замки. Одете. До динер се тука. 4 дена само се плашев да не ги изгубам. Да не им стане нешто или да не ги најде мама. Да не ми текне да ги потрошам. Сами му падна, нели? Јас видов кога му падна. Можев и да му кажам на старецот, на дедо му на Ѓокет. Ти, толку пари и ни динер да не право. Ни динер. Беа тука во мене, во вчера зоре побара тост. Сакав да се направам и да ја купам. Барем една 10 000 да потрошам. Но, си реков не. Не знам зошто, но си реков не. Што не ми кажа веднеш? Што не ти кажав? Па 4 дена како планина да носев на гроб. Толку многу ми тежеа. Добро, и ја за тоа да не се трошат. Ајде, одиме, па ќе смислиме нешто. Знаеш што? Ќе му ги вратиме на дедо му на Ѓокец. А кога ќе не прашат, од каде знаете дека се негови? Па добро, ништо нема во портмонево. Нема нешто црно на бело. Ништо нема, само парите. Навистина тежок проблем. Толку пари. А додиме во некој сладкарница за да го решиме тој проблем, а? А каква сладкарница, немам пари? Една чаша боза е 500 динари, а јас немам ни динар. Немаш пари. Па немам ни јас. Чекај, сигурен ли си дека он е повисокиот? Сигурен. Значи, дедо му на Ѓокец. Дедо на Ѓокец. Чекај.
to je? Đokec. Žive negde? Ne žive tuk. Kako ne žive? Pa tako se ga ne žive tuk. Se ga žive u Pretor. Ali to je u Pretor. Znači, baba moj dede mu se ima negovi od stan. Na koji kat? Na četvrti je onda. Na četvrti, a? Bravo, bravo. Ama čekaj, ti ne znaš kako ti prezime to, a? Ne znam. Ajde, kaži. Zarčevski se prezime. Zarčevci? Da. Bravo, bravo. Mnogo si dobar. Ajde se ga, odi da igraš. Sjeti razbora, samo ne razbiram. Zašto ga praša se kako mu je prezime to? Prosto, Valentinče, prosto. Ke se kačime na četvrti odkat, ke zvonime не на вратата на која што пишува семејство Зарчевци, туку на другата. Де, оди ме. Šta je vruće? Ja su ovoj, znajte... Stavi! Jedno dete na vrata sada, gdje? Može li za dvete crveni godina? Može, majstore, može. Ništa ne me razbiram. Nuče, zaslužuješ nagrada od 20.000. Zemi! Kako da se... Pa zemi! Mnogo mi si dobro, ti da ti se mnogo dobro. Što dugi, teški četiri dana. Što teški? Kažete ko što sam. Čekaj, da ti obstegnem pantolon. Deca mnogo ste dobri, bako, deca nema druga. Ništa ne razbira. Pa vi ste za nikade. Sve nekoj visoki zborovi, nekoj zadnji. Pet tumbi, jedna šampita mova. I dve šampite. Tri šampite.